наша табелька с ликарпитом лазер, кое что было сильно побиено. Почитуван амбасадор на Република Италия, господине Ромео, почитуван министър за култура, господине Адеми, почитуван градоначалник на Скопје, господине Шилегов, почитувана директорка на Музеот на современа уметност, госпоѓа Мира Гакиња, почитувани гости од Италија, драги пријатели, почитувани присутни, ваши екселенции овде присутни, ми представува особено задоволство што ми припадна чест да се обратам на отварањето на изложбата «Конекции во колекциите. Италијанско-македонски паралели» овде во Музеот на современа уметност во Скопје. Ова е уште еден настан кој изгради нов мост на соработка меѓу двете исклучително пријателски земји – Република Македонија и Република Италија. Италија е една од неколкуте земји во светот што на човештвото му подарија многу од најзначајните културни артефакти и вредности. И со историјата на нашата цивилизација нема ниту една генерација која не била инспирирана од бесценетата и исклучително богата културна ризница на Италија. Она што е специфично за оваа изложба е солидарноста која произлегува од една од темелните вредности на Европската Унија. Солидарноста толку дарежливо искажена од дури 200 италијански автори кои во најтешките моменти од современата историја на Скопје, за време на катастрофалниот земјотрес во 1963 година, на нашиот главен град му подарија 340 дела. Меѓу првите донации беа делата на италијанскиот сликар Джузепе Сантомасо. Уметниците знаат за солидарност и знаат дека еднаш воспоставени вредности остануваат трајна врска меѓу народите. Оваа изложба «Конекции на колекциите, италијанско-македонски паралели» не подсетува и на возвратниот гест на македонските уметници, кога во 1964 година со своји дела, како донации, посакаа да ги ублажат болката и трагедијата на италијанските жители на Вајонт во близината на Венеција. Но овие настани се само дел од богатата традиција меѓу македонските и италијанските уметници и културни дејци. Оваа соработка ги унапредува и останатите врски меѓу двете земји. Република Македонија и Република Италија редовно подпишуваат програма за соработка во областта на културата, образованието и науката. И ние сме взаемно срекни што расте на секое поле нашата соработка. Имајќи го сето ова во предвид, уште еднаш изразувам благодарност што можам да бидам дел од оваа свеченост и ги охрабрувам македонските и италијанските уметници и понатаму да ги негуваат силните меѓусебни врски на соработка и на почитување. Благодарам.